Градоначалникот на Скопје Шилегов не престанува со креирањето на скандали. Тој ја прекина градбата на Луна паркот во Скопје. Изговорот е дека ќе бара јавен приватен партнер. Во меѓувреме не се работи, иако градежните работи беа во полн тек. Постојат две причини зошто престана да се гради. Првата е изговорот на Шилегов дека градот нема пари. Но ова е изговор, а не причина, бидејќи градот Скопје и Шилегов најавија дека ќе се потрошат 8 милиони евра за дислокации на гали и рушење, што значи пари за Луна парк има. Втората причина е дали зад наоѓањето на јавен приватен партнер се кријат бизнис интереси на оваа криминогена власт. Кој треба да го добие овој простор и дали се планира проширување на овој простор, зафаќање на нови површини од паркот и вметнување на големи угостителски објекти, со цел исполнување на бизнис интересите на власта? И додека ваквите пресметки траат, скопјани остануваат без Луна парк. На овие дилеми и сомнежи должен е да одговори Шилегов, кој наместо забави за пуштање на автобуски постојки, садење цвеќиња и по некое дрво, треба да се посвети на суштинските прашања и потреби на овој град. Ви благодарам.